Ова прва буџетска спорумска сесија е само една ваквалка со која ќе го заокружиме ланецот, односно целокупниот процес на партиципативно креирање на буџетот на Општина Струмица за наредната 2019 година. Се разбира, вашата улога во тој процес е многу значајна, бидејќи сте важни чинители за успешно продолжение на добрата пракса. Вие, граѓаните, да креирате општински политики по ваша мерка, водејќи се од барањата и потребите кои се дел од вашите собедувања за секојдневното битувување на нашата општина. Како резултат на тоа, убеден сум дека од вас ќе произлезат бројни размислувања, предлози, сугестии, кои секако ќе бидат земени во предвид и ќе имаат едно од клучните значења во процесот на едно сериозно и одговорно буџетирање. Во рамките на целата таа програма планирани се 5 форумски сесии да се одржат, значи од денеска па во наредните 4 недели, секој петок од неделата ќе биде резервиран за по една од форумските сесии. Секако во последната работна недела од овој месец ќе имаме организирано 2 сесии и на едната од последните сесии граѓаните ќе можат да одлучуваат за она што ќе биде нивниот приоритет, кој што секако во рамките на предходните сесии, следејќи го целиот буџетски процес, ќе дојдеме до таа фаза кога ќе ги исприоритизираме сите нивни проекти, односно нивни проблеми ќе бидат преточени во проекти кои што ќе бидат дел од самиот буџет на Општина Струмица. Во овој контекст сакам да истакнам дека оваа година, значи Општина Струмица по прв пат самостојно организира форуми во заедницата. Таа беше 5 пати дел од програмата Форуми во заедница, но секако тоа беше со поддршка нели на донации. Меѓутоа веќе Општина Струмица изгради многу собствени и силни капацитети во сите сегменти, и во човечки ресурси и во технички ресурси, така да веќе сме способни самостојно да ги организираме форумските сесии. Во тој контекст и Советот на Општина Струмица донесе правилник за реализација на форумите.